Се надам дека календарски до крајот на оваа 2022 година ќе имаме во студио и сигурно ќе направиме едно добро музичко гезме или матине или едно добро музичко интермецо, бидејќи таа дама каде да се појави едноставно вибрира со таа цела универзална енергија. Мислам дека колку и да бидете на момент, можеби тажни, потишани во денот, мислам дека е доволно да се погледа нејзиниот лик, да се слуша нешто од нејзината богата дискографија и да уживате секогаш со нотите кои што се создадени од маестралната наша Калиопи. Бидејќи ми недостасува секогаш многу повеќе музика, а би сакал увертира или вовет на ова наше интервју, ќе ја поздравиме Калиопи со далечната 1986 година. Се сеќавам, ова беше една од номерите кога јас со моите родители патувавме на Хвар, кога живеевме во тој период, да не приватизираме, меѓутоа се сеќавам дека ова нешто ме асоцира на Сплит и оди вака. Да море зна. Ајде, Калиопи. Да море зна. Да море зна. Сплит, фестивалското издание во далечната 1986 кога нашата Калиопи дебитира на ова фестивалско издание заедно со групата Калиопи и Григор Копров, ако не се лажаме, авторот на ова Ромео Грил и Григор Копров. така, Ромео Грил и Григор Копров. Спомени каде што всушност Калиопи ја добива наградата за деби сингл на фестивалот во Сплит. Добро ми дојде повторно. Да. Добре те најдов, Марко Бакнежи, до тебе, до сите во студиото кај вас и се разбира до оние кои што не следат пред малите екрани. Да ти кажам, не достигаше да ти имаме и едва и чекам. Знам дека со твојот менаџерски тим и со целата администрација која што многу работи на голем број проектите, како и за пандемијата кога говоревме, мислам дека беше една од најактивните дами. Нешто што ти не достигаше, мислам дека се враќа повторно веќе во игра, да имаш повторно една комбинација, синергија и спојување со твоите луѓе ширум Европа и Балканот, токму благодарение на веќе најавените концерти. Меѓутоа, јас кажав утрова дека си една од ретките дами, која што пак, освен тоа што е, јас ќе кажам, еден музички педагог за сите овие 40 години и повеќе на нашата сцена и пошироко, имаш работено не само на собствена музика и на музика на разни артисти, туку имаш работено и на големото филмско платно, музика за филм, меѓутоа и за театар, а овој пат и богами по 15 години, нема да погрешам, Калиопи, се враќате заедно со Олга Панго по Јас сум Исидора, ако не се лажам, или како беше името на представата, овој пат едно од најголемите имиња со кои што некако ќе се збори многу повеќе годинава, тоа ќе биде всушност и господиците од Авиньон. Калиопи, не знам дали сте гледаме, во моментот малку ми се изгуби видеоконекцијата, дали се слушаме? Само момент. Ајде. Само момент, сега ќе се обидам повторно. Тука сум. Во програма сме. Иако цело време те слушав, но за момент ми се изгуби заради тоа што го користам мојот мобилен телефон за линков, а во моментов ми звони некој друг, него ли мојот брат. И сега ќе замола мојата менаџерка да му се јави да ми каже да не ми звони. Тоа би ќе те барам после. Драг Марко, прво да кажам дека ми е мощно драго што после многу бројните интервјуа низ целиот регион, еве и едно македонско убаво вака речето интервју и тоа со тебе, сакам да кажам дека е навистина огромно задоволство, радост да се работи со професионалец како што е Олга Панго, да се работи на еден ваков голем проект кој што навистина го склопивме со многу љубов и со многу верба. Направивме навистина еден прекрасен балет, прекрасен проект кој што се надевам дека и ќе излезе и сигурна сум ќе излезе и надвор од нашите рамки од Македонија надвор, но она што е највпечатливо секако и од појдовната точка од која што почнавме да го градиме сето ова е текстот на Сашо Димовски, Господиците од Авиньон, неговата демистификација на сликата на Пикасо, значи познатата слика Пикасова Господиците од Авиньон, каде што тој ги црта 5 куртизани од Авиньон кои што тој ги демистифицира во вистински реални ликови од животот на Пикасо, меѓу кои што Олга Куклова, неговата сопруга, до Мари Терес, Франсуа, Ева, Дора Мар. Тоа се све негови музи, љубовници.
И секој од нив има така едно многу впечатлива приказна во животот на Пикасо. И со самото тоа, мислам дека навистина многу луѓе беа импресионирани не само од музиката и од прекрасните балетски играчи во Националната опера и балет. Реакциите ги добив од некои од моите пријатели кои што ја погледнаа представата, за токму како што кажа, веќе се надополниме одлична оваа прилика и адаптација Пикасо кој што ја направи некако радикално отстапување од традиционалното европско сликарство, буквално како што кажате, слика која што создадена во далечната 1907, токму од Пабло Пикасо. Три фигури од лева страна покажуваат карактеристики на лицето на ибериски стил, додека двете на десната се прикажани во карактеристики на африканските маски. И како вели, расистичкиот примитивизам евоцирал во овие маски според Пикасо го потикнал да ослободи сосема оригинален уметнички стил на огромна, дури и дивијачка сила. Сето тоа овој пат направено една убава комбинација од цела оваа прекрасна екипа. Ти како авторска музика, Калиопи, кореографија Олга Панго, либрето и драматургија го споминавме Сашо Димовски, тука се секако Горан Божинов, Саша Евтимов, Раде Василев ќе го поздравиме, одличен, прекрасен човек. Тука да не забораваме. Александра Мијалкова, Милипо Алексова, Атанасовска, Ивана Коцевска, Саша Евтимова, Христина Накеска, Мирослав Митрешановиќ и уште голем дел од ансамблот кој што ја обработи оваа представа. Ова е едно, мислам дека твој кронисување на почетокот од годинава заедно со цела оваа екипа. Па да, на некој начин да, навистина морам да признам дека доколку не беше пандемијава, кој знае дали ќе беше возможно да работам на ваков проект. Веројатно ќе бев некаде на пат, по концерти, најчесто надвор од земјава. Но она што е навистина многу значајно за мене е што успеавме да создадеме после 4 децении, можеби и повеќе, представа во која што авторскиот тим е комплетно од македонски автори. Тоа е една од најубавите куриозитет во цела оваа приказна е тоа што го спомена ти. Оригинално авторско дело од македонски автори и творци. Токму така, и секаде ме прашуваат каде год давам интервјуа, дали ќе имаме прилика да ја видиме. Јас викам секако, поканете ни доаѓаме. А така да прашам, дали е сериозно тешко да се направи дистинкција, Калиопи, една разлика, бидејќи знаеме дека си работела за музика на различни проекти, особено да погодиш и карактер и нечив дух, иако имаш толку голем број на сработници околу тебе сиве овие години, сепак да се адаптира музика за балет и опера. Мислам, не е едноставна работата, сигурно е малку покомплексно, сето тоа да биде во синхронизација со целиот тим кој што работи на сцена и сето тоа како една експресија да се долови за публиката, а музиката е една од најфундаменталните алатки за истото. Да, дефинитивно е така. Заради тоа што пристапот е сосема поразличен од она кога ствараме со Рома, например, поправ музика. Таму сум покомотна, таму е тој оној што е главниот, што го води главниот збор, на кој што јас се потпирам во последно време малку повеќе, затоа што му верувам. Ова беше процес каде што и е процес секогаш кога создавам инструментална музика, без оглед дали се работи за филм, за театар, за балет, осамувањето е многу битна и главна точка, без оглед на тоа што се работи тимски, што се работи со повеќе луѓе, но за стварање на музика и за создавањето нејзино всушност е потребно самување, соединување со музите, со инспирацијата. И едноставно, кај мене кога имам убав материјал, а пред се тоа беше приказната на Димовски, која бескрајно ме инспирира, направив веднаш многу од повеќето темите ги направив од прва. И потоа следи нормално период на оркестрирање, снимање, миксање, мастеринг. Тука морам да признам дека од голема помош ми беше и Роме, кој што ми помогна при микс и мастеринг на повеќето темите, и мојот најблизок соработник во студиото Бранко Попчевски, кој што морам да го истекнам и да му се заблагодарам пред се за неговото трпение.
бидејќи знаев и дури и за време на снимањето да менувам многу работи и така да имаше големо разбирање кон тоа. И мислам дека на крајот создадовме дело кое што сите нас не направи среќни. Само што е некако нели целата идеја која што била во зарадош сега се реализира. Претпоставам со оглед на тоа дека можев да забележам јас и колегите кога бевме во Телма телевизија, забележав дека има толку голема популарност веќе и твојата музика и целиот тим кој што работеше на Госпогиците од Авион и во регионот и пошироко, и верувам дека сигурно го поставува прашањето дали можеби како една оперска балетска представа ќе патува во регионот. Сигурно ќе се прават напори за да може што поголема публика во регионот да ја донесете всушност ова убава приказ. Секако. Тоа е сепак проект на Националната опера и балет. Тоа е институција државна која што е и мајка и татко на оваа представа. Така да мислам дека ние како автори го направивме нашето, публиката си го кажа своето со своите долготрајни аплаузи и овации по спуштањето на завесата. Она што е сега важно да самата институција се погрижи со незините конекции, а верувај дека имавме преубав пиар низ целиот Балкан, благодарејќи на мојата популарност надвор од нашите рамки, на тоа што луѓето навистина ни јас не очекував колкав интерес пројавија за тоа да чујат што е тоа ново создадено, а е надвор од поправок рамките. Претпоставам дека ја погледна представата вака одблиску како дел од публиката. Имаше прилика, Калиопи? Да, седев на премиерата во публика. На 9 март дека беше и премиерата, ако не се лажам. На 9 марта, сега на 29 март ќе биде реприза. Ете, за оние кои што во моментот не следите, не заборавајте нели билетите на време за да бидете нели секако подготвени да уживате во најновото авторско дело на токму ова наша културна установа, убаво кажа мајка и татко Калиопи или стожер на нашата култура, Национална опера и балет. Ке се изведе овој пат новата балетска представа Госпогиците од Авиньон. Би сакал да ти искористам како прилика да прашам, иако знам, бидејќи сме во релација долги години, растеме со твојата музика, созреваме, еволуираме. Поздрав и до Лорета и до целиот тим. Знам дека во моментот работите на новата музика и тоа ќе биде, мислам дека предизвик и презнак дека наскоро ќе правиш повторно турнеја низ сите радиски станици. Толку знаеш да ги спочитуваш секој едно, можеби ќоша или една локална радиска станица во Македонија и пошироко низ регионот. Тоа мислам дека со нетрпение ќе очекуваме да се случи. Здравје Боже нели за промоција на новиот музички материјал за кој што работите, претпоставувам. Anytime, во секое време, затоа што тоа е, знаеш што, јас сепак му припаѓам на она што се вели стара школа. Поготово кога имаш ментор, кога имаш човек покрај себе толку долги години како што е Роме Агрил, сакал некел ќе ги научиш сите најситни детали на она што е потребно и што е непотребно во шоу бизнисот. Така да среќна сум заради тоа и еве и со своите овие години кои што ги имам и ги носам на свој начин, се уште сметам дека имам време да научам уште понешто. Како не, во моментот ќе ми простиш, меѓутоа јас морав некој од овие твои ретро хитови, бидејќи пред некој период повторно со мои пријатели кои што дојдоа во Скопје, ги однесов. Кој сега го извади од Нафтали? Во моментот оди Линда, 86-та година, и одиме со мои пријатели во Младинскиот културен центар. И пријател ми вели, каде можам да го најдам првиот лонг плей на Калиопи групата? Јас велам, дојди со мене. И го носам во Младински културен центар и покрај Лепи сол, тука е Калиопи, она шарена убава плоча. Ја набавам, вели сега нешто следно, вика јас ќе ти ја оставам плочата и следно нешто кога Калиопи ќе биде со тебе некако во близина, те молам да ми ја потпиши. Плочата е кај мене и така што следна прилика морам да му го ветам тоа. Дали знаеш која направи насловната, значи за таа шарена плоча сега што ја спомна? Морам да го спомнем на легендарниот Дарко Марковиќ, Дармар. Вистина. И да. Дармар, она што растепме Пецко. Пецко како беше неговиот? Точно. Пецко
Шведско, Дармар, јас имав таа чест, ја имавме ние као група Калиопи, како група Калиопи, да еден легендарен Дармар ни ја направи насловната за каверот за нашата прва лонгплей плоча. Си се обидела некогаш, претпоставам дека може би да ја отираш спомени некогаш со публиката, дали некогаш си се обидела да направиш нов аранжмански звук и да ги посетиш на овие номери на дел од твоите концерти долги години? Па, знаеш како е, свириме Лео, кога свириме на македонските турнеи, на македонските концерти, пардон. Свириме стари песми како Остани во мене. Не сум ја свирала никогаш Томи, не сум ја свирала Линда, имаме такви излети кога правам некои ретро обиди да се. Во времето некогаш. Многу ти благодарам за ова интервју. Знам дека си окупирана со различни ангажмани, меѓутоа секогаш пристигнуваш на секој повик да одговориш и да ја поздравиш публиката во случајот и на Телма телевизијата. Тоа ќе ти заблагодарам од се срце. Едве чекам вистина да бидеш во студио. Едве чекам. И јас, мене ми е веќе преку глава до вас остава и се надевам дека наскоро ќе завршиме со овие моменти на изолација и дека следната среба ќе ни биде токму таму во студио. Да. Само да прашам дали имаш следно патување, следен концерт кој што можеме да го најавиме за публиката, Калиопи? Па да, ние во моментов се подготвуваме за некаква амплак приказна ама отом потом ќе ви соопштам кога ќе ги имаме првите планови, прецизни, да. Од сестаноците кои што ги имате. Ти благодарам уште еднаш. Токму така. Се обидов што да пуштиме на крајот од ова наше интервју, меѓутоа ќе ми дозволиш тоа да биде хајде да пјеваме една од моите убави теми последни кои што се би изведени, ако не се лажам таму си на Кнез Михајлова во Белград со луѓе, со туристи каде што се дружиш и ретка прилика нели да се фотографираат и да уживаат со тебе и твојата енергија. Еве, како за крај, бидејќи почнавме со темата за среќата, македонците така натаму, само да прашам, ако треба во неколку сегменти да ја опишеш среќата што за тебе сега во денешно време значи, тоа ќе биде? Слобода. Слобода. Кратко и јасно. Доволно е. Многу љубов ти праќам од целиот тим, ти благодарам за овој интервју. Исто. Македонија ве сака, Калиопи. Истите вас со студио и уживајте во овој убав сончев ден. Ке уживаме. А во продолжение, хајде да пиваме, овде ќе ве поздравам и ќе ви заблагодарам за се надевам ова уживање и поддршката која што ни ја праќате од другата страна.